Психолошкиот терор врз македонските ученици продолжува. Наместо со џагор и смеа, изутрината дури 49 училишта во Скопје и Куманово останаа празни откако беа евакуирани поради најновите дојави за бомби, што претставува најголем број досега. 17 основни и 22 средни училишта во Скопје, додека пак во Куманово дојави имаше во осум основни, еден клон на училиште и едно средно училиште. Во училишните клупи и денес, наместо ученици, имаше антитерористички единици и нивните полициски кучиња, кои по проверките утврдија дека повторно станува збор за лажни дојави за поставени бомби. Покрај главниот град, дојави за бомби досега имаше и во Кавадарци, а денеска за прв пат на мета на дојавувачите се најдоа и училиштата во Куманово. Македонските училишта со месеци се соочуваат со дојави за поставени бомби, а наместо идеи и решенија за подобра и поквалитетна настава, родителските совети и училишните раководства прават планови за безбедни евакуации. Дојавувачите постојано ја менуваат стратегијата. Освен средни и основни училишта, анонимни дојави за бомби досега имаше и во трговски центри, институции, како и стамбено-деловни комплекси.